Денеска навршуваат студена од работата на новата влада. Како би оценила? Не осетив ништо од новата влада. Како и сите влади досега. Не сум задоволна од ниједна влада досега, да ви кажам искрено. Што би им препорачала, што треба да прават понатаму? Да не мислат многу на себе, туку малце на граѓаните. Благодарам. Исти се сите, да ти кажам. Кој е дошел, ќе кажат вътре збора, ќе ни изложат и... Така да, стварно не сум заинтересиран за... Не знам да ви кажам, не. Исто јасно. Не, фала. Не ме интересира мене о тоа. Средно. Уште ништо не се знае. Чим почнават и некои од министрите да откажуват, значи нешто не е направено како што треба. Времето ќе се покаже. Што да оцени? Наска навршуваат 100 ден од работата на новата влада. Како би оценила нивната работа? Јас не би сакала да давам процент во овој момент. Не чувствувам јас никакви провери. Јас сум работник така да... Исто е. Дали се претходната, дали се ова влада? Мислам дека едно исто е. Нема некоја промена. Навршуваат 100 ден од работата на новата влада. Како би оценила до сегашната работа? Па немам коментар. Има некакви промени до сега? Не би рекла. Денеска навршуваат 100 ден од работата на новата влада. Како би оценила? За политика не коментирам, посебно нејавно. Не знам што да кажам, вајде добро. Работат луѓето, се надевам. Јас не сум приметила се уште. Бајде работат. Па на тоа што е зацртано, што треба да го сработат. Бајде ќе го сработат, се надеваме. Па не баш, не. Не. Дај не бидете толку напорни? Дај не бидете толку напорни? Не. Никако. Зашто? Да, не задоволни сме за тоа. Само за работничка класа. Што е тоа 12 или плата? Тоа е плата. Ја ќе му ги дам секој месец, нека ми ги дам неговите пари, нека ми ги дават. Денеска навршуваат 100 ден од работата на новата влада. Како би оценила? Супер. До сега ја мислам дека е добро. Добро работи. Само напред. Јас не сум задоволен од оваа влада. Зашто? Па, што веќе ништо не исполни. На што треба да се фокусираш? Што треба да се промени? Што знам? Мислам дека не е способна оваа влада да раководи со државата. Немам коментар. Не. Немам коментар. Ја немам коментар. Не интересира за тоа. Немаме коментар. Не, фала. Хајде, бајде. Нула. Невикасност, немам способност да се луѓе за владу. Тоа е све шнајдери, ковачи ставени тама за министри, за овете влада не бива. До сега ништо, нула. По моја. Па, еве, обетја дека ќе качи 12.000 плату за 90 дена, не успеа да подкачи 12.000 плату. Здравство, гледали колко му децата тама изгинаа, неспособна здравство, министерство неспособна.